Влегуваме во финалето. Доктор Злате Мехмедович, Комисија за заразни болести во студио 10 на Скайповска линија. Докторе, добре дојдовте. Драго ми е што се слушаме и се гледаме повторно. Веднаш на почетокот, вчера заседаваше Комисијата за заразни болести. Видовме отприлика и соопштите што и како е решено. Каква е во моментот ситуацијата со големата кашлица? Правичните вести утринава се дека има засилени инспекцијски служби по градинките и по училиштата. Добро утро, Мишко. Поздрав до гледачите на телевизија 24. Значи, комисијата вчера имаше состанок кој што беше исклучително само посветен на состојбата со претудис во Република Македонија, и она што комисијата го дискутираше вчера беше преточено во препораки кои што беа потоа и соопштени преку медиумите. Една од препораките се однесува и на она што ти го спомена, тоа е да има засилени инспекцијски контроли во градинките со цел да се намали можноста за непочитување на препораката да не се носат невакцинирани или целосно невакцинирани деца, кои што се потенцијално опасни за заразен со пертузис, на тој начин да се шири заразата и понатаму, особено од причина што тоа е популацијата која што е најкритична, која што е најсериозно засегната и каде што преаме најтешки клинички форми на болеста. Ова со големата кашлица, дефинитивно дека зема замав, докторе, што е она што треба да се превземе подитно освен вакцинирањето? Еве, гледам последните информации кои што веќе се објавени, ќе го цитирам, и 360 степени, не знам дали е денешен датум, е нови 3 случаи на заболени со голема кашлица во Скопје, бројот достигна до 141, можеби и од вчерашната информација, меѓутоа дали бројките одат нагоре, има некое темпо кое што движи нагоре, дали како во ковидот кога меривме, или очекуваме некаков пик па стабилизирање, што можеме да очекуваме? Не можеме да ги споредуваме ковидот и пертузисот, се работи пред се за две различни болести, во едниот случај вирус, во другиот случај бактерија, начинот на трансмисија е, би кажа, сличен, меѓутоа не се работи за болест која што е иста, и воедно треба да знаеме дека ова е болест која што со години наназад можеме да ја неутрализираме, поради тоа што имаме достапна вакцинација која што треба да се применува согласно редовниот календар за имунизација. Децата, тоа е најважната работа која што мораме да ја споменеме по различна обводност на COVID. Дали ќе има пик на бројот на заразени од пертузис? Сигурно дека ќе има, затоа што бројките постојано растат. Гледаме од почетокот на годината, трендот на пораст е значителен. До 29 февруари, кога е направен пресекот, кој што вчера беше презентиран на комисијата, бројката на заразени беше 123, еве гледам, денеска се зборуваме за бројка од 140 случаи за цела Македонија, што укажува повторно на тоа дека растот на бројките е нешто што ќе го гледаме и во иднина. Причината е поради која што беше препорачено да се врши дополнително контрола во градинките е со цел да видиме навистина дали мерката која што беше засабрана семејата на деца во градинка ќе даде резултат, односно дека тоа се применува и дека врз основа на тоа ќе можеме да очекуваме да се ублажи бројката на новозаразени кои што ги гледаме во неделните извештаи од Институтот за јавно здравје. Другото беше препорачено и да се засили тестирањето на територија на цела држава. Знаете дека се сега имаме прогласена територија која што е само за регионот на град Скопје, немаме на национално ниво. И бројките укажуваат на тоа дека и во моментот нема потреба да така работа, затоа што имаме само по еден случај во Девер, Струпица и во Гостивар, меѓутоа во Скопје најкритично, каде што имаме повеќе од 220 случаи на пертузис. И затоа тестирањата кои што се прават во Скопје, каде што референтна лабораторија е лабораторијата на Институтот за јавно здравје, комисијата даде препорака да се прошират на центри за јавно здравје, за да може да им биде достапна и останатите граѓани. Што е проблемот, докторе? Невакцинирањето? На вистина има невакцинирани деца, родителите не ги вакцинираат. На што се должи сето ова? Иначе, ова со 141 е практично изјава дадена од доктор Лузиме Байрами од Центрот за јавно здравје за МИР,
каде што вели дека имаме нови 3 случаи на заболење со голема каштица кои се регистрирани во Скопје и со тоа бројот на заболење во Скопје достигна 141. Но прашањето е бидејќи ќе имаме засилени инспекции. Што треба да прават директорите, воспитувачите, негователите, оние кои што ќе пречекуваат деца во градинка или директори во училиште? Ќе мора да бараат од родителите на писмено на потврда дека се вакцинирани и има право да него впушти дете во невакцинирано во градинка? Значи, вчера на состанокот присуствуваа и представници од Министерството за труд и социјална политика со цел да ги разјасниме сите нејасноти поврзани со тоа кој, кога и како може да го однесе детето во градинка. Зборуваме за градинки, не зборуваме за установи како што се училиштата, тука напротив само за оние што се во предучилишна возраст, каде што е, кажаме, дека ќе има забрана тоа да можете да ги однесете деца доколку не ви се редовно вакцинирани. Постојат правилници кои што се согласно законите кои што се тангирани, кои што се врзани за Министерството за труд и социјална политика, во кои што точно е уредено на кој начин треба да се потврди дека одредено дете е здраво и е уредно вакцинирано со цел да биде примено во градинка. Тоа се така наречени образци за потврда кои што треба да ги пополнуваат матичните лекари и истите доколку уредно се пополнува, доколку има уредна медицинска документација и доколку детето е уредно вакцинирано, се доказ дека тоа дете практично на тоа дете ќе му биде возможно да биде примено во градинка. Сите оние кои што не се вакцинирани, како што кажав и вчера во текот на пресконференцијата, не би требало да бидат примени во градинка согласно препораката, затоа што пред се најголемата закана е по однос на нивното здравје, по однос на здравјето на децата кои што не се вакцинирани, но зависи што нема симптоматологија, некој дете може да има пертузис да им пренесе на нив бактерија која што може сериозно да го загрози нивното здравје. И од тие причини, на тој начин ограничувањето на движењето во средини каде што има близок контакт и долг престој на деца, е еден од основните пропратни механизми покрај вакцинацијата со кои што може да се ублажи ширењето на болеста и да не гледаме повеќе зголемување на бројката на пријавени со пертузис. Меѓутоа, да се вратиме на вакцинацијата. Да, вакцинацијата е најдобриот, најефикасниот, најпрактичниот можен начин да го видиме крајот на оваа епидемија која што ете од веќе од 9 февруари ја живееме сите ние. Да, докторе, сосема за крај, треба ли да бидат внимателни хронично болните по старите, треба ли да бидеме внимателни ние по возрастните од големата кашлица, бидејќи за сега само впечатокот дека ги напаѓа по малите деца. Треба ли да бидеме предпазливи ние? На сето ова го имаме и грипот, кој што исто така хара. Прво, пошто го споменавте грипот, да кажем и како се состојбата со грип, значи во последниот извештај од Институтот за јавно здравје за последната недела, бројките укажуваа на тоа дека практично се преполовени бројот на случаи кои што се регистрирани како грип или болест која што наликува на грипот. Со тоа можам да кажам дека ја гледаме, го гледаме крајот на сезоната на грип за оваа 2020-2024 година, но кога ги споменавте хронично болните луѓе, повозрастните луѓе, кои што исто така може да бидат секако заболени од пертузис, секогаш кога ќе бидат изложени на било каков патоген кој што може да го загрози вашето здравје, без разлика дали ќе се работи за тешка клиничка форма на болест или ќе се работи за симптоматологија која што и полесно ќе ја преминете. Основниот принцип е да се заштитите за да не дозволите ова што е тешка форма на болеста, која што е потенцијално можна дури и кај повозрастни, да не биде нешто што ќе биде причина за да го наруши вашето здравје или не да може да дојде до хоспитализација или до нецакан исход. Најризичната група се децата од 0 до 2 години. Тука сме исклучително фокусирани како Комисија за заразни болести да ги заштитиме нив пред се. Секако и децата кои што подлежат на вакцинација, тоа е на возраст до 7 години. Повозрастната група на граѓани во принцип има полесна симптоматологија. Во моментот да не е наш таргет. Ние кажавме вчера во текот на денот дека добивме информацијата од Комитетот за имунизација дека негде ка на 15 март се очекува да пристигнат и дози кои што се за вакцинација против претузис наменета за возрастни. И тие ќе може да бидат употребени за
лицата кои што најчесто се наоѓаат во друштво, во околина на деца кои што може да заболат од пертузиса, кај кои што не постои индикација дека не може да имат вакцината, или оние кои што, најчесто се поврзуваат со работа професија, каде што има работа со деца кои што се во ризичната група на возраст, како што е во градинките или во родилиштата. Тоа е благодарен што бевте дел од ово издание на Студио 10 и за препораките и за сугестиите и за тоа како да бидеме внимателни. Благодарам на вас, поздрав уште. Доктор Злате Мехмедович од Комисијата за заразни болести во Студио 10. Овде завршуваме почитувани. Ви благодарам на довербата и што не гледавте. Утре со вас е Сеат Ризванович, од мене довидување. Не заборавајте, за 10 минути стартуваат пладневните вести.